izborno finale во Чаир. Дуи слави, беса одново се жали. Затворени 13 кафеани и ноќни клубови. Алкотестот покажал скоро половина возачи биле пијани. Во Скопје нема вакцини за грип. За над половина милион жители набавени 5000 вакцини. Помошните скали, полици за чевли. Пречка за спасување во случај на пожар во Висококатниците. Информативен магазин на Телевизија 21. Добра вечер. Дуи слави, беса одново се жали. Зекирија Ибрахими, кандидатот од беса за градоначалник на општина Чаир, пред малку изјави дека повтореното гласање на едно избирачко место во Чаир беше само легитимирање на победата на Висер Ганиу од Дуи пред две недели. Беса тврди дека предходно на повеќемина гласачи им биле одземени личните документи за да не можат да гласаат. Државната изборна комисија се уште ги нема објавено резултатите од денешното изјаснување во Чаир. Неколку стотици граѓани во општина Чаир денеска го искористија своето гласачко право на избирачкото место 2901, каде што се повторува вториот круг од гласањето за градоначалник. Од запишани вкупно 719 гласачи на ова избирачко место, до 17 часот гласале скоро 35%, покажа пресекот на Државната изборна комисија, од каде што велат и дека не пристигнал ниту еден приговор за гласањето. Гласањето на ова избирачко место беше почнато на време и до овој момент трае непрекинато и без проблеми. До 17 часот, од вкупниот број на запишани избирачи, на гласање излегле вкупно 251, односно 34,9%. Ова е единственото избирачко место на кое се прегласува на шестите локални избори спроведени на 15. и 29. октомври. Партиите поднесоа 16 тужби по отфрлени приговори на Државната изборна комисија. Управниот суд отфрли 15 од нив, а ја прифати тужбата на беса која се жалеше на начинот на спроведување на изборниот процес. Дека гласањето почнало навреме и без никакви проблеми потврди ја од Обштинската изборна комисија, од каде што вела дека излизноста е речиси идентична како во првиот и вториот круг од изборите. Со своји наблюдувачи на самото место и невладината цивил, од каде што сметаа дека изборниот ден поминал мирно, но и под засилено полициско присуство. Тоа што можеме да го забележиме е силно присуство на полицијата, која само укажува дека ова е важен процес, важен ден за Чаир. Впрочем, овде се вкрстени копијата, политичките копија на беса и на Дуи во напор да се задржи или да се промени резултатот во оваа општина, која е важна и за двете партии, исклучително важна. Иако на ова избирачко место има мал број гласачи, сепак тие се решавачки за тоа кој ќе ја води општината во иднина. Висар Ганиу од Дуи по вториот круг имаше 200 гласа повеќе од против кандидатот Зекирија Ибрахими од Беса. Алијанса за албанците останува во владината коалиција. Ова како што соопшти за МИА, портпаролот на партијата Флакрон Беджети, било потврдено вчера на средбата помеѓу премиерот и лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев и председателот на Алијанса за албанците Зијадин Села. Според него, Алијанса продолжува да биде дел од владата со своите предходни позиции. Дискотеки, ресторани и кафетерии вечерва веројатно нема да работат по синокешната полициска акција за проверка на исправноста во работата. Тие се затворени за неправилности од типот непочитување на работното време, точење алкохол на малолетници или неиздавање фискални сметки. Во ноќните клубови полицијата затекнала и привела четворица малолетници. Сообраќајната контрола пак покажува дека голем процент од возачите во Скопје биле под дејство на алкохол. Среде забава, среде викенд, полицијата синоќа упадна во повеќе угостителски објекти и ноќни клубови во Скопје и по извршената проверка затвори 13. Меѓу растурачите на забавата, освен полицајците, биле инспектори од УЈП и од трудовата инспекција. Во МВР предходно дошле до сознание дека во голем број локали не се почитуваат законите за работно време, точење алкохол на млади под 18 години и не се издаваат фискални сметки. Освен ова, полицајците затекнале малолетници таму каде што ни родителите не би требало да ги пуштат. Во 8 угостителски објекти е евидентирано присуство на малолетни лица. Приведени се 4 малолетници, двајца за користење на наркотични средства и двајца за утврдување на идентитет. Поради утврдени неправилности,
Затворени се 13 угостителски објекти, а 5 собственици на угостителски објекти се повикани на едукација. Официјално МВР не откри за кои објекти се работи, но посетителите од утре веројатно сами ќе можат да заклучат, доколку се најдат пред некој од затворените врати. Неофицијалните информации посочуваат на угостителски објекти во Старата Скопска чаршија, во ГТЦ и во Автокоманда, кои се очекува да останат затворени во трајање од 15 до 30 дена. Меѓу затворените се гостилница Мал Алтан, Кабаре Миднајт, Кафебар Версач, Нокенбар Вокс, Нокен Клуб Капанан, Пивница Темов, Ресторан Гиго и други. Полицијската контрола во сообраќајот покажува дека ноќеска скоро половината возачи биле пијани. Беа алкотестирани 272 граѓани, од кои 102 имале присуство на алкохол над дозволената мерка. Министерството за внатрешни работи и другите институции ќе продолжат со вакви контроли и во наредниот период. Од Управата за јавни приходи вела дека ги чекаат решенијата од инспекторите пошто ќе утврдат дали и колкави парични казни ќе треба да платат собствениците на угостителските објекти, кај кои се утврдени неправилности. Иако дел од нив денеска не беа со клуч на врата, од УЈП вела дека од утре собствениците ќе мора да ја почитуваат определената мерка и да ги затворат локалите. Секојдневно се дознава за нови лица кои во Македонија живеат како фантоми без државјанство и покрај тоа што се родени во земјава. Меѓу нив се и Селам Јахију и неговите двајца браќа кои немаат никаков документ за идентификација од државата, па немаат ниту право на здравствено осигурување и други услуги. Администрацијата ветува дека со законски измени наскоро ќе има олеснување во постапката за стекнување со државјанство. 33 годишниот Селам од Кумановски Сопот и покрај тоа што живее блиску до границата, никогаш нема излезено надвор од Македонија. Роден е во земјава, но нема државјанство, а со тоа ниту други документи. Не ми издадоа, аплицира во Куманово. Ми рекоа дека не може. Како Селам и неговите двајца браќа се апатриди? Нивниот татко има македонско државјанство, но неговите синови родени во Куманово го немаат тоа право. Селам единствено поседува извод од матичната книга на родините, во кој има збунувачки податоци. Пишува село Сопот, Република Србија. Немам права, немам државјанство, немам пасош, лична карта, немам ништо. Деновиве тоа го потврди Министерството за труд и социјална политика, предлагајќи да се направи регистар за евиденција на луѓето без државјанство во Македонија, како и законски измени за олеснување на процедурата за стекнување на државјанство. До тогаш никој не кажува како апатридите да одржуваат комуникација со државата, како да го користат државното здравство, образовниот систем, како да се вработат без лични документи. Народниот правобранител Иџет Мемети вели дека не може да се очекува намалување на повредите на човековите права во Македонија се додека полициската бруталност не се казнува и се додека во земјата нема ефективни истраги за злоупотреба на средствата за присилба. Тој во денешното неделно интервју за Радио Слободна Европа бележи подобрена комуникација со Министерството за внатрешни работи и изразува очекување дека критиките ќе помогнат за промени во законот за полиција, но и за јакнување на надворешната контрола на работата на полицијата. Мемети сепак вели дека се намалува бројот на поплаки кои стигнуваат во неговата канцеларија, што според него се должи на поголемата доверба на граѓаните во извршната власт. Во 2015 година граѓаните масовно доаѓаа кај нас и знаејќи дека не можеме да им помогнеме. Само да го искажат нивниот револт или тоа што им се случува или и дека се жртви од неправдите. А ова година сметаат, нивна перцепција е дека таквите нивни маки или проблеми можат да ги решават и пред извршната власт. Значи да завршам дека очекувањата на граѓаните. Пожарот на градежниот факултет пред неколку дена во Скопје покрена повеќе отворени прашања. Не само за пристапот на противпожарните возила, најчесто попречен од неправилно паркирани автомобили, туку и за исправноста на помошните скали во висококатниците. Во повеќе згради тие се претворени во помошни шпајзови, плакари, кујни или соби и не и служат на основната намена. Закана по безбедноста на жителите се и најчесто неисправните хидранти во влезовите. Пожарникарите апелираат хидрантите и скалите да се ослободат за спасување од оган.
Ова е улицата Павле Илич во Чаир. Во оваа зграда живеат повеќе од 60 станари, чии животи би можеле да бидат загрозени доколку во зградата избухне пожар, бидејќи немаат хидранти. Хазбија Ибровиќ, жител во зградата, вели дека порано имало хидранти, но сега не функционираат и на некои места се претворени во полици за чевли. Ова што е хидрантски систем е инсталиран, уште со сама изградбана зграда, и е предаден на станариве во потполно испрана и функционална состојба. Меѓутоа, со текот на времето, миграција на население има, едни се оселува, други се доселува, така на така, а грижа кон овие средства неопходни, ова моментално е неупотребно, треба да се изврши, мислим, репарација, да се набават делови. Командирот на противпожарната единица во Чаир, Нуредин Мустафа, предупредува дека е загрозен животот на сите станари затоа што не функционираат апаратите. Пожарникарите најдуваат и на други пречки, затоа што најчесто и помошните скали за бегање во случај на пожар се узурпирани, преградени, приватизирани и недостапни. Многу се потребни за секој случај, без оглед за што станува збор, земјотрес или поплава, тие се потребни. Во повеќето случаи, дури и кога зградата има помошни скали, тие не се достапни, односно на нив се поставени цвекиња или нешто друго. Командирот Ибровиќ вели дека тој и неговиот пожарникарски тим се подготвени да им помогнат на граѓаните, но и од нив бараат повисока свест, односно заложба за поправка на хидрантите во зградите, ослободување на помошните скали и на се друго што е поврзано со итни ситуации. Недоволната информираност на поединци, но и во институциите, каде најчесто не функционираат аларм системите или нема апарати за гасење пожар, во голема мера го загрозуваат животот на луѓето, дома или на работа. Почна сезоната на загаден воздух во Скопје и во уште неколку градови низ Македонија. Мерните станици, особено навечер, бележат повисоки вредности на штетните PM2,5 и PM10 честички за неколку пати. Синоќа најзагадено беше во Лисиче, скоро 500 микрограми на кубен метар или 10 пати над дозволената граница. Во одреден период од денот високи концентрации се измерени и во Тетово, Битола и Кичево. Додека властите ветуваат нови стратегии и мерки, граѓаните се позагрижено ги споделуваат на одите од странски истражувања дека загадениот воздух е поголем причинител на болести и смртност од многу други традиционални закани, како пушењето, сидата или други болести. Една студија вели дека еден од шест смртни случаи се должи на последици од загадениот воздух. Започна и сезоната на грипи, вируси и се почесто некој околу нас е со тегоби. Но доколку побарате вакцина против грип, најверојатно од здравствените центри ќе ви кажат дека нема повеќе. За град како Скопје со 600 или повеќе илјади жители, се чини дека се набавени премногу мала количина вакцини. Нашите репортери се обидоа да прашаат зошто е така и што им се препорачува на луѓето на кои најчесто им е потребна вакцината. На почетокот од сезоната на грип, дополнета со загаден воздух, во медицинските центри во главниот град нема да најдете вакцина против грип. Од Центарот за здравје потврдуваат дека вакцините се потрошени. Во град со 600 или повеќе илјади жители, здравствените служби набавиле само 5000 вакцини, како што велат според статистиката добиена од барањата за имунизација во последните 3 години. Нови вакцини нема да има бидејќи имавме 5000 дози кои беа предвидени за оваа година за граѓаните на Скопје. Потрошени се, нема веќе вакцини и нема да има. Лекарите им препорачуваат на граѓаните да ја примаат редовната терапија. Хронично болните, децата, бремените жени потребно е да ја примаат оваа вакцина, тие секогаш треба да бидат во контакт со соматичниот лекар. Тие што сакаат да се вакцинираат, а не стигнаат да бидат меѓу првите 5000, секојдневно се известувани дека нема да имаат можност за имунизација. Но другите жители кои се колебливи или досега не помислиле за заштита од грип, немаат доволно информации. Па не, мене ми нуда од работа, чисто како заштита, но не. Јас не сакав. Не сум, воопшто не, затоа што имам диабетес и не е препорачено. Сега, кога веќе нема можност за вакцинирање, лекарите се свртуваат кон вообичаените препораки. Чувствителните лица да седат повеќе дома, да земаат витамини и здрава храна, а за надвор да се облекуваат добро.
Во поразвиените здравствени системи во Европа, граѓаните се охрабрувани во што поголем број да се вакцинираат, како најсигурна превенција од тешките видови грип кои во последната деценија го обиколуваат светот, како свинскиот или птичиот, чии последици можат да бидат загрижувачки. Следевте вестите на ТВ21. Пријатна вечер.